Со театарската представа „Парче душа“ продолжува реализацијата на топлиот културен бранд во Делчево. Театарска представа која што ќе се одржи утре вечер во Спомен домот „Асном“ со почеток во 20 часот. Во рамки на топлиот културен бранд за 2015 година, кој се реализира во летниот период и е под покровителство на Министерството за култура во соработка со општините во Република Македонија, среда, 29 јули 2015 година, со почеток во 20 часот во салата на Спомен дом „Асном“ ќе се одржи театарска представа „Парче душа“. Продуцент на представата е Љупчо Ѓоргиевски УПА, кој со актерство се бави од својата 13-та година. Основач на аматерскиот театар „Чекори“, со чии представи и улоги ги освоил сите можни награди во некогашна Југославија. Завршува ФДУ во класата на Љубиша Георгиевски. Ги покануваме сите заинтересирани, сите пријатели на драмската уметност и театарската уметност да присуствуваат на оваа прекрасно остварување, прекрасно дело. И понатаму Општина Делчево, Центарот за култура „Никола Јонков Вапцаров“ во соработка со Министерството за култура продолжува со остварување и реализирање на сите планирани активности во рамки на топлиот културен бранд. Инаку, претходно во општина Делчево, во рамки на топлото културно лето, се одржа и второто издание на фестивалот „Во Делчево под звездите“. Топлиот културен бранд продолжува на 6 август, кога започнува овогодинешното издание на Голачките фолклорни средби.